се работи за предмет кој што е поврзан со неовластеното следење, односно незаконското следење на комуникациите. Имено, самиот основен суд Скопје 1 Скопје со пресуда донесена врз основа на предлог спогодба од 25.2.2015 година има утврдено дека, цитирам, незаконското следење на комуникациите е вршено преку искористување на уредите за прислушкување и тонско снимање на техничките капацитети на средствата за следење на комуникациите при Министерството за внатрешни работи. Оттука, имајќи предвид дека овој предмет се однесува токму на ваквите уреди, односно системи за следење на комуникациите, несомнена е нашата надлежност за постапување по истиот. Имено, се работи за предмет кој што во конкретниот случај е навистина сложен. Преземени се голем број действија на извршување и извршени се повеќе кривични дела. Имајќи ја предвид комплексноста на предметот, а со цел полесно да ме следите и да бидеме и појасни и попрецизни, изготвен е графички приказ кој што објаснувајќи ги действијата ќе ве водам низ графичкиот приказ за полесно да ни биде на сите нас. Добро. Говорете сега, може да ме следите, така? Значи вака, во овој предмет осумничени се двајца началници од одделот на управата за безбедност и контраразознавање при Министерството за внатрешни работи, кои што во првата половина заедно со министерот за внатрешни работи, тогаш кој што бил, во првата половина на 2015 година заедно со искористување на својата службена положба и овластување, како и со пречекорување на границите на своето службено овластување, со умисла помогнати од еден осумничен, исто така бил началник во еден од одиниците на управата, ги уништиле се средствата за следење на комуникациите, со што нанеле штета на средства на државата, како и штета на буџетот на Република Македонија во износ од 10 милиони евра или 615 милиони денари. За што се работи? Осумниците, осумничени лица, кои што тука се наведени со бројки, действувале како службени лица и, како што веќе напоменав, исклучиво со искористување на својата службена положба и со пречекорување на границите на своето службено овластување. Така во периодот, значи на почетокот некаде на 2015-та, откако Основниот суд Скопје 1 ја донел пресудата која што ја напомена, во која што е констатирано и точно утврдено дека токму следењето на комуникациите, незаконското следење на комуникациите извршено преку искористување на системите со кои што располагало Министерството за внатрешни работи, а се лоцирани во Оделот за оперативна техника во Управата за безбедност и контраразознавање, прво осумниченото лице, со цел да прикрие други лица кои што неовластено ги користеле системите за следење на комуникациите, издал усна наредба до раководните лица на другите организациони единици кои што стоят се во состав на Оделот за оперативна техника, тоа се овие организациони единици, со цел да се прикаже дека постои наводна потреба од ништење на средства и опрема и пред се од потреба за ништење на системите за следење на комуникациите. Откако од страна на лицата кои што се раководители на организационите единици, на прво осумничениот му биле дадени известувањата што ги побарал, прво осумничениот на 11.3.2015 година до второ осумничениот кој што е началник во оделот на координација на УБК, доставил предлог да се формира комисија за попис, расходување, ништење и бришење од евиденција и од листата на задолжување заради техничка застареност и нефункционалност на системите. При тоа, прво осумничениот предложил и членови на комисијата и ваквиот предлог го направил спротивно на член 8 став 6 од упатството за вршење на попис при МВР и предложил членови на комисијата за попис и ништење да бидат лицата кои што се задолжени токму со опремата и со средствата кои што се предмет на ништење. Врз основа на ваквото известување доставено од страна на прво осумничениот, второ осумничениот, на ден 16.3.2015 година, изготвил предлог кој што е доставен до секторот за правни работи и управување со човечки ресурси во рамки на Министерството за внатрешни работи, кој што е надлежен сектор да донесе решение нормално за формирање на таква комисија, со кој што повторно предлага да биде формирана ваква комисија. Второ осумничениот во својот допис, исто така него испочитувал член 8 став 6 и ги предложил истите членови, кои што согласно паството не може да бидат членови на комисија за попис, како прво, а воедно не дал ниту опис точно што ќе биде задача на комисијата и исто така, што е особено значајно, не потенцирал
за каков вид на системи и опрема се бара да се утврди технолошка застареност. Сето ова е направено со намера да секторот за правни работи и управување со човечки ресурси не дознае дека предмет за ништење се токму системите за следење на комуникации. Би појаснила тука дека станува збор за два системи за следење на комуникации. Едниот систем е оној кој што бил предходно во употреба и кој што исклучен во употреба некаде 2008-2009 година, а вториот систем бил во употреба се до моментот додека не е спроведено ништењето. Што се случува потоа? Откако секторот за правни работи и човечки ресурси го прима овој допис од 16.3.2015 и ги констатира недостатоците во дописот, му испраќа известување на второ осомничениот со од датум 17.3.2015 со кое што го известува за овие недостатоци кои што ги споменав, дека е потребно да се изврши прецизирање и дополнување на ваквиот допис. Овој допис мора да потенцираме дека стои во приемната евиденција, односно во приемната книга на Управата за безбедност и контраразузнавање. Второ осомничениот го известува прво осомничениот за ваквата состојба, односно за постоењето на овој допис од секторот за правни работи, пошто прво осомничениот доаѓа директно во секторот за правни работи и управување со човечки ресурси и дава налог ваквото решение да биде изготвено, пояснувајќи дека тоа е воедно и желба на министерот. Така, секторот за правни работи и управување со човечки ресурси, нотирајќи дека го изготвува решението по налог на трето осомничената како министер тогаш за внатрешни работи, го изготвува решението и на 23.3.2015 година трето осомничената го подпишува решението со кое што ја формира комисијата за попис, расходување, ништење и бришење од евиденција на системите и техничката опрема поради техничка застареност и нефункционалност во рамки на Управата за безбедност и контраразузнавање. Сега, трето осомничената, кога го носи ова решение со кое што е формирана комисијата, мора да потенцираме дека решението го носи, прво, без да има законски основ да донесе директно решение за ништење. Понатаму, треба да се потенцира дека во извештајот за попис, кој што е спроведен на крајот на 2014 година во целото МВР, вклучително и за УБК, не е нотирана постоење на никакво технолошки застарена опрема во рамки на УБК, која што е потребна да се ништи и да се расходува. Значи, и покрај таквата состојба, и покрај фактот што министерката не проверила дали лицата предложени како членови на комисијата ги исполнуваат условите од член 8 став 6 од упатството, сепак пристапува кон носење на решението и ја формира комисијата за попис, ништење и расходување на средствата и техничката опрема во УБК. Што се случува понатаму? Значи, комисијата по приемот на решението, сите членови на комисијата, започнуваат со постапката за попис на 26.3.2015 година, при што се прави попис на сите средства и опрема, кои што се единствено, значи не на целокупниот обем на средства и опрема со кои што се располага во управат, туку само на оние кои што сметале дека се технички застарени и нефункционални, и во рамки на ваквиот попис на средства и опрема, се внесени и системите за следење на комуникации, како оној кој што споменав дека е исклучен 2008-2009 година, така и оној кој што се уште бил во оперативен и се уште работел во моментот кога го ставиле на листата на опрема. На 27.3.2015 година, лицата кои што раководеле, односно управувале со овој систем за следење на комуникации, носат, го исклучуваат системот од употреба, и веднаш на 28.3, тоа е сабота, се пристапува кон товарење на сета опрема, технички застарени, имало тука да се разбереме и компјутери кои што навистина биле технички и технолошки застарени. Меѓутоа, поентата е дека во рамки на целокупниот обем на опрема која што се ништела тој ден, на 28.3.2015, ништени се и двата системи за следење на комуникации. Така, на 28.3.2015 година, целокупната опрема се товари во возила, товарни возила, собственост на Министерството за внатрешни работи и се носи во правно лице кое што е оспособено за ништење на ваков вид на опрема. Се работи за отпад, правно лице кое што работи со отпад на старо железо, таму опремата е однесена и при во рамки на правното лице, освен членовите на комисијата и лицата кои што биле од правното лице, на лице место биле присутни прво осомничениот, второ осомничениот и четврто осомничениот. Четврто осомничениот е началник во една од единиците на одделот на оперативна техника и тој со своите дејствија го помогнал спроведувањето на ништењето во смисла што тој е тој кој што го организирал превозот до
правното лице понатаму дал налог, искористувајќи нормално службената положба, дал налог на едно од лицата од неговиот оддел да изврши фото и видео документирање на целокупниот настан што се случи. Откако ништењето било спроведено на начин што целокупната опрема и системи биле ставени во преса и пресувани, потоа откако опремата била пресувана, отпадните делови биле избалирани и биле оставени на отпадот во правното лице и таму стоеле се до 3.4.2015 година, а во меѓувреме морам да потенцирам дека овој дел, значи просторот на правното лице кај што било отпадот, постојано бил наблюдуван од лица кои што се доаѓаат од управата за безбедност и контраразузнавање. Меѓутоа, до овој момент предистражната постапка не ни даде податоци кои се овие лица и овој факт дополнително ќе се утврдува точно за кои се лица се работи. Понатаму, што се случува на 3.4.2015 година? На 3.4.2015 година членови на комисијата, и тоа не сите, не знаели сите членови на комисијата, дел од членовите на комисијата, заедно со четврто осомничење, одат во правното лице каде што било ништењето на 28.3.2015, ги товарат избалираните делови од опрема, ги носат во ново правно лице, исто така отпад способено за ништење, повторно ги ставаат во дробилица и опремата повторно е згмечена по втор пат, пошто остатоците се враќаат кај првото правно лице. За целокупната оваа постапка, членовите на комисијата ги изготвуваат актите кои што министерката во решението ги задолжила да ги изготват, тоа се записник за спроведеното ништење, а воедно изготвуваат и попис на сите средства и опрема кои што се ништени, тие носат датум од 6.5.2015 и на 28.5.2015 изготвуваат извештај кој што требало да биде доставен до министерот за внатрешни работи на запознавање и до директорот на управата за безбедност и контраразузнавање. До сега, од она што како докази успеавме да го обезбедиме во рамки на предистражна постапка, никаде не најдовме доказ дали на вистина овој извештај е доставен до министерката и до директорот на запознавање. Тој факт ќе остане понатаму да се допровери. Врз основа на овие акти на комисијата, на 28.5.2015 година, второ осомничениот се упатува до одделот за финансии при Министерството за внатрешни работи со барање целокупната средства и опрема, кои што биле предмет на ништењето, да бидат отпишани од евиденцијата на задолжување на управата за безбедност и контраразузнавање. Ова е она што се случува околу ништењето, меѓутоа действијата на осомничените лица не застануваат тука. Ова се случува некаде на почетокот на 2015 или поточно речено како што може да се види од датите во првата половина на 2015. Меѓутоа во наредниот период од втората половина на 2015 па се некаде до средината на 2016 година, конкретно месец март го земаме со оглед дека тоа веќе е сега. Овие службени лица осумничени кои што биле преземаат и други действија со кои што вршат повеќе кривични дела фалсификување на службени исправи. Имено, прво осомничениот со цел да ги прикрие незаконитостите кои што се настанати во целокупната постапка на ништење, како и да прикаже наводно дека постоела потреба за ништење многу пред датумот од 3. месец 2015 година, решава да спроведе наводно законита постапка и ги задолжил повторно, значи прво осомничениот повторно ги задолжува раководните лица на организационните единици да му достават известување дека на вистина средствата и опремата што веќе се уништени во тој момент требало да се ништа. Такви известувања му се дадени на прво осомничениот и што се случува во овој момент? Тука доаѓа петто осомничената, која што е службено лице и тоа е документарист во рамки на управата за безбедност и контраразузнавање, и истата подтикната со умисла од страна на прво осомничениот, ги фалсификува овие службени документи, односно службени списи, на начин што, иако тие се изготвени 2015-2016, става датум и им доделува архивски броеви како истите да се изготвени во периодот 2014 година и тоа некаде од месец, од 9 месец до 12 месец, зависно каде успеала да им најде простор во деловодната книга. Ги заведува во деловодната книга во подброј на предмети кои што никако не се поврзани со основниот предмет заради кој што е отворено тоа бројче во деловодната книга. Понатаму, откако прво осомничениот ги има, нели сега овие известувања, за да нормално во рамки на ваквата постапка се прикаже дека постоела потреба, тој
изготвува службена исправа, службен документ со невистинита содржина. И во тој документ го адресира, да речам, до одделот за координација, кај второ осомничениот, и укажува дека на вистина постои потреба, исто така предлага лица кои што би биле членови на комисијата и вели дека постои потреба да се формира комисија за ништење и таа комисија нормално да спроведе ништење на системите и опремата кои што наводно се технички застарени во рамки на одделот за оперативна техника. На ваквиот допис, кој што е со невистинита содржина, бидејќи никаде не најдовме дека ваквиот допис е доставен на вистина до оделот за координација, иако во дописот стои дека е испратен до оделот за координација, а дописот морам да потенцирам и дека е подпишан, односно заверен со подпис на прво осомничениот, тогаш прво осомничениот на петто осомничената повторно и дава налог и истата го заведува на крајот на 2014 година. Сакаме да поясниме дека деловодната книга со која што располагал оделот за оперативна техника, согласно законските прописи, а се однесувала на годината 2014, воопшто деловодната книга не била заклучена, како што се прави на крајот на годината и да биде направен пресет. Туку било оставено простор, така што во моментот кога се јавило потреба да дописот на прво осомничениот некаде биде заведен, петто осомничената го завела како истиот да е изготвен на 31.12.2014 година. Понатаму и второ осомничениот, наводно постапувајќи по допис на прво осомничениот, и единствено со цел да го покрие дописот на прво осомничениот, изготвува допис со невистинита содржина, дека дописот го проследува до секторот за правни работи и управување со човечки ресурси, во кој што допис повторно се укажува дека е потребно да се формира комисија заради постоење на потреба од ништење на средства и опрема во рамки на одделот за оперативна техника, и ваквиот допис го заверува со архивски и деловоден број, кој што не се поклопува ниту со евиденцијата во рамки на Управата за безбедност и контраразузнавање, ниту пак со евиденцијата која што е во рамки на одделот за оперативна техника, со оглед дека и во евиденциите на двете деловодни книги ваков допис дека е примен или дека е испратен воопшто не е евидентиран. Овие сите действија следат со действијата на четврто осомничениот, кој што, да бидам само прецизна со датите, кој што претходно нели напоменавме дека имал улога на помагач во вршење на кривичното дело злоупотреба на службена положба и овластување при спроведување на ништењето на системите за следење на комуникации, и истиот на ден 8.3. ќе ве молам уште малце внимание за да довршиме. Значи, и истиот на 8.3.2016 година, во период од 9.30 часот до 12 часот, во својство на заменик на прво осомничениот, ваквите исправи со невистинита содржина ги употребил во службата. И тоа беше одржан на 8.3. состанок во рамки на Управата за безбедност и контраразузнавање, на кој состанок беа присутни представници од Управата за безбедност и контраразузнавање и беа присутни јавни обвинители од ова јавно обвинителство, и на тој состанок сите овие документи, кои што претходно напоменав службени документи, а кои што се фалсификувани од страна на четврто осомничениот, ни беа презентирани како да се вистините. Со сите овие наведени действија, прво осомничениот сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од членот 353 став 5 во врска со став 1, во врска со член 22 од кривичниот закон, што значи делувал како соизвршител на ова кривично дело, сторил едно кривично дело фалсификување на службена исправа од член 361 од кривичниот законник во својство на поттикнувач, и едно кривично дело фалсификување исправа од член 361 став 1. Второ осомничениот пак исто така сторил едно кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување во својство на соизвршител, и воедно сторил едно кривично дело фалсификување на исправа, како што ви напомена. Трето осомничената сторила само едно кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување во својство на соизвршител од член 353 став 5 во врска со став 1 од кривичниот законник. Четврто осомничениот сторил едно кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување во кое што делувал како помагач од член 353 став 5 во врска со став 1 од кривичниот законник, и едно кривично дело фалсификување на исправа од членот 361 став 2 во врска со став 1 од кривичниот законник,
додека петто осомничената сторила 6 кривични дела од член 361 или 6 кривични дела фалсификување на исправа. Тука би напоменала дека за петто осомничената со оглед на запретената казна се води скратена постапка, бидејќи запретената казна за овие кривични дела е до 5 години, така што за истата се води скратена постапка. За сите останати, чисто за ваша информација, кривичното дело злоупотреба за службена положба и овластување од член 353 став 5 во врска со став 1 предвидува минимална затворска казна од 5 години, што значи максималната е 20 години затворска казна. Имајте ја предвид сериозноста на кривичните дела што им се стават на товар на осомничените, како и фактот дека прво осомничениот се уште е лице кое што е во рамки на редовен работен однос во Управата за безбедност и контраразузнавање. Кај нас постоеше висок степен на сомнение дека во неговиот дом може да бидат најдени докази поврзани со ова кривично дело, како и генерално поврзани со предистражната постапка која што се води за прислушкувањето. Тука би напоменала дека предистражната постапка која што се води за самото прислушкување и за тоа кој прислушкувал во Република Македонија продолжува. Ние веруваме дека и покрај тоа што се уништени системите за следење на комуникации, сепак ќе се изнајде механизам да преку одредени технички податоци може би ќе постои начин да се утврди кој на вистина прислушкувал и да се обезбедат и материјални докази за такво нешто. До тој момент сметавме дека е нужно да се објасни што се случува со опремата која што преку која што се следени комуникациите во периодот за кој што ние сме основани. Како што напоменав, со оглед на сомнението дека кај прво осомничениот можеа да се најдат предмети кои што се важни, а постоеше опасност од одлагање, ние побаравме од судот за да ни издаде наредба за претрес во домот на прво осомничениот и со оглед дека од страна на судот во еден извесен временски период не ни беше позитивно одговорено на барањето за издавање наредба за претрес, ние сметавме токму поради постоење на опасноста од одлагање и поради постоење на сите три околности за определување на мерка притвор. Значи, оценивме дека постои опасност од бегство, опасност да се уништат трагите и да се влијае на сведоците и соучесниците во постапката, и воедно постои опасност од повторување на делото, особено ако се има во предвид што се е направено откако е завршено ништењето на системите за следење на комуникации, ние до судот поднесовме предлог за определување на мерка на притвор. Како што кажав, поради постоење на опасност одлагање и сите овие основи за определување притвор, од наша страна издадена е и наредба до Министерството за внатрешни работи лицето да биде лишено од слобода, што е секако законска наша можност, и се уште немаме повратна информација дали ова лице е лишено од слобода, барем до пред започнување на оваа пресконференција. По однос на другите осомничени лица, ви известуваме дека оценивме дека и за нив постојат одредени околности кои што упатуваат на опасноста од бегство, меѓутоа како и на опасност од преземање на известни действија кои што би можеле да значат довршување, односно повторно извршување на кривично дело. Меѓутоа, со оглед дека за овие лица нашата проценка е дека нивното присуство и обезбедувањето на непречено вршење на кривичната постапка може да се изврши и со примена на други мерки кои што се поблаги од мерката притвор, денес во текот на денот до Основниот суд Скопје 1 Скопје ќе биде поднесен предлог да на овие лица, и тоа на второ, петто и четврто осомничените, биде изречена мерка забрана за напуштање на место на живеалиште и престојувалиште, да биде одземена патната исправа и воедно да им се определи обврска да се јавуваат кај судот, и судот да им изрече забрана за преземање на одредени работни активности кои што се поврзани со извршување на кривичното дело, со оглед дека сите овие три лица се уште се во работен однос и преземаат работни активности поврзани токму со она што ни е предмет денес на образложение. Што се однесува до трето осомничената, со оглед дека истата не е во работен однос, веќе, односно не ги извршува истите работи задачи кои што ги извршувала во време на вршење на кривичното дело, за нејзе ќе бидат побарени само изрекување на мерки на предпазливост кои што се однесуваат на одземање на патната исправа, јавување на судот, кај судот на определено службено лице, и забрана за напуштање на живеалиштето, односно престојувалиштето. Би сакале да кажеме дека истрагата продолжува во овој момент и дека во текот на истрагата ние ќе настојуваме да ја провериме и да ја потврдиме улогата на комисијата
и поединото учество на одредени членови на комисијата во целокупниот процес, дали истите постапувале умислено, не постапувале умислено и така натаму, значи точно действијата на членовите на комисијата и нивната улога во целокупното ништење на системите за следење на комуникации, а воедно ќе се утврдува и евентуалната инволвираност и на други лица. Она што денес го презентиравме е она што предистражната постапка, верувајте, ни даде релевантни докази. Значи, сето ова е подкрепено со релевантни докази, кои што се не само во писмена форма, туку со слушавме и навистина голем број на сведоци во овој предмет, така што она што денес го изнесуваме е предмет кој што има веќе изграден основ на сомнение, заради што од наша страна е донесена и наредба за спроведување на истражна постапка за овие кривични дела и за лицата кои што денес презентира.